Бенџи, дојди, бе. Поведете, господине. Абе, каков момент? Што е работава? Што, све е најдобро. Најдобро за тебе, може, за нас не е најдобро. А, не, извини, вака. И јас прв пат доаѓам и последен пат. Немој така. 10 кебапчиња нарачав, овде седум има. Кај се три? Седум има, стварно седум. Е, како може кога 10 нарачав? 10 нарачав, стварно. А трите кај се? Ама седум се, седум се. Трите кај се? Кај се трите? Е, кај се, де? Е, па кај се, де? Е, па кај се? Кај се? Е, па ги нема. Мало логика, бе, господине. Значи, прво ние тоа го правиме за ваше добро. Ти место да речеш фала, Меанџи ќе дојдам пак, ќе донесам гостите, ма се караш. Смири се малку. Седум се? Седум се. Нормално дека се седум. Ја 10 плати. Ама 10 плати, ама три нема, така? Нема. Нема, ама има. Едното го изеде куварот, едното го изеде шанкерот и едно изедов јас. Три се. Ја, мајката, што кафана ова, ваква меана е. Тој што се грижи за гостите. Да, по три кебапчиња им мавате, да. Ја и куварон. Го чекам 5 минути. Не му е ништо, добро е. Му давам на шанкерон. Јајтено кебапче не почни да пени во устата, добро е. Јадам и јас едно нормално и добро ми е, стомак не ме боли. Све сум во ред и си викам, нека кркет гостиве среќни и весели. Повод да платиш 10 да изедеш седум, отколку да платиш 10 да изедеш едно и во ВЦ да завршиш цела вечер. Па размислувај трезвено, бе, па нема ме вакви нерва. Ама не, стварно нема право. Моме, опни една песна, жити све, ме изнервира. Колку што сака човек да ви угоди, толку се. Ајде, налет да се стори, 10 плаќаш, седум добиваш. Пеј, моме.